Антивладините протести во Иран кои започнаа по смртта на 22-годишната Махса Амини продолжуваат веќе 6-та недела. Вчерашните протести на 40-тиот ден од смртта на Амини беа особено насилни, а судирите продолжија и на денешните протести. И иако иранскиот режим и претходно се соочувал со незадоволството на своите граѓани, големината на овие протести е од досега невидени размери за Исламската република. Но Техеран не признава дека избликот на незадоволство е насочен против режимот, туку тврди дека ова е уште еден обид на западните европски држави и Соединетите американски држави да ја дестабилизираат земјата. Дар хаминџо мојелам бе етадије Европа тавачу ва хоштар бедахам ке масир гейрсазанде текрари ва шекаст хорде салхај кабл ро едаме надеханд. برای ما کاملا روشن هست که چند کشور معدود و رهبران چند کشور معدود در اتحادیه اروپا نگاه‌های افراطی و شتاب زده نسبت به تحولات منطقه و بین الملل دارند. Но како што протестите се прошируваат, така посуров станува и одговорот на режимот. Невладините организации обвинуваат дека на денешните протести биле застрелани две лица, а според Организацијата за човекови права во Иран од почетокот на антивладините протести досега загинале 234 демонстранти, меѓу кои 29 деца. Режимот во Техеран не им дозволува на странските медиуми да ги следат протестите, а во исто време ја ограничува и достапноста на интернетот во обид колку што може повеќе да ги попречи протестите. Демонстрациите започнуваат на кратко по смртта на Амини, која почина по малтретирањето од страна на моралната полиција, која ја привела поради неправилно носење на хиџаб. Први незадоволство почнаа да искажуваат девојките на универзитетските кампуси, но протестите продолжија да растат поттикнати од незадоволството поради лошата економска состојба и опресијата на режимот.